2 години на мерки, изолација, карантини, носење маски, забрани за групирања. Пандемијата со COVID-19 во голема мера го промени светот, донесе неизвестност, стрес, страв. Но дали во таквите тешки моменти станавме подобри луѓе? Дали се смени перцепцијата кон животот? Или пак пандемијата ги потенцираше маните и неправилностите на системите, особено во нашата земја? На овие прашања одговараат граѓаните на Тетово. Па ја мислим ништо не ни смени. Пројде и ние сами не знаеме како. Или дали имаше некој лек вистински за истото. Во однос на организација, како се справивме со самото тоа? Па, доста закаснето. Према други, прво не бевме спремни. Од медицина па до самите нас. Изолацијата, карантините, мислите дека малку не оштетија, да речеме, на некој начин? Па, ни створија нервоза. Највише нервоза. Иначе, да утичело маските, ја лично не веруjem. Пошто ја лично мислим само преко ваздухот дојде заразата. А во однос на економската криза, последиците, мислите дека ќе биде полошо или? Па, економската криза, ја мислим, поопасна е него пандемијата. Како влијаеше пандемијата на сите нас? Како што не треба. Знаете како, затворени, исплашени, никој да ти дојде, ни да идеш негде, тоа. Мислите дека добро се справивме како држава или малку ни ги потенцираше? Па малку закаснија со тоа, со инекцијите, тоа. А за кризата економска мислите дека ќе се продлабочува уште како последица? Па таман работа ако се продолжи. Зар малку сега е скупо, па сега како ќе биде за свите и за нас сега? Цел свет е така, што можеме да правиме. Во организацијата ташно се види дека тотално, да речеме, едно 80% бевме некако неспремни. А се види очигледно, у старт. Се гледавме што прави светот надворешен, па ми да се прилагодиме на таа моментална ситуација светска пандемија дека е. И се на некој начин, колку толку што може, успеавме. Бројката покажува дека 9600-700 колку имаше починати, така да малку е, тука беше проблем, а и некои луѓе бе, па добро, луѓе бе, нормално, има промени. И плюс негативни последици има, нели, после пандемија има други, што и денеска, бе, скоро колку има 2 години како е пандемијата, бе, више при краја, да речеме, и нека иде, што се вика, доста е. Ама има последици и че има уште изда. А мислите дека малце не промени како личности, малце да станеме похумани или пак напротив, некако се изолиравме уште повеќе? Па сега зависи во одредени моменти, негде некојаш ташно да, хумани се, али поќе натегнува работава на нехумани, ама тоа е тоа вистината, се што да правиме. Па се смени, како не. Во која смисла? Па, у размислување, у живот, у све. Стравот мислите сега дека е поголем? Па сега малку сме опуштени, ама стравот си остана. А што се однесува до кризата економска, мислите дека ќе се продлабочува? Дека влијаеше пандемијата многу на тоа? Па и пандемија влијаеше, да. Ќе се продлабочи, ја мислам. Тешко дека ќе излеземе брзо до оваа криза. Ќе се продлабочи, народот не работи, избегава. Оболени се пазат еден од друг и Цените се повисоки? Цените нагоре. Све нагоре. Другото се уместо седи. Мислите дека пандемијата многу влијаеше и на криза? Како не? Тоа многу, затоа ова скупо сине. Иначе, како да ти кажам, сите разочарени смо. Ако ни се врати пак, тешко нас. Забрана за групирање имаше и за во религиските објекти. Голем дел од празниците граѓаните ги поминаа дома, без дружење со своите најблиски и без посета на црковните храмови или џамии. Отец Александар од Тетовското архиерејско наместништво вели дека и покрај мерките, граѓаните ја зајакнале својата верба и сега полека повторно се враќаат во храмовите. Сметам дека сите православни христијани кои се црквуваат, кои редовно се причестуваат, кои се исповедаат, кои постат се молат, генерално
и во целиот период на пандемија на коронавирусот тие не се откажаа, туку ја зачуваа својата вера. Дури тоа лично можам ја да го посведочам како свештеник, дека иако беше тежок период, навистина многу луѓе се упокоија од вирусот, многу семејства пострада, навистина периодот беше тежок, но имајќи ја верата, никогаш не сум се уплашил од вирусот, да доаѓам на литургии, да богослужам, да контактирам со луѓето, да ги посетувам. Речиси, ништо посебно ја лично не сум променила и многу верници, но имаше еден дел кој беа особено предпазливи. Сега секој има и различен пристап, и различен степен на вера и така натаму. Да, можем да констатирам дека сега храмовите се полна. Организацијата е најважна во ваквите моменти, а токму таа беше вистински предизвик во нашата земја, сметаат здравствените работници. Оние кои беа први на удар беа токму тие, особено примарното здравство, односно матичните лекари, кои беа задолжени за следење на состојбата на многуте заразени лица. Би рекла дека беше во многу сложен период, посебно за примарното здравство. Секако не сакам да ги потценам никој од колегите, но првиот удар беше на примарното здравство, посебно од почеток кога сите други беа капацитети впрегнати во насока на болничко лекување на короната, значи имаше отсутство на други специјалности. Едноставно беше затворен тој дел за пациентите, затоа што целото здравство беше впрегнато во насока на пандемијата, потоа што целиот свет се виде дека ќе има смртни последици, ќе имаме тешки последици, затоа што беше нова болест, колективниот имунитет не беше изграден, не постоеа вакцини, посебно на почетокот. Многу сложен период, ви кажувам, кога мораше да се реагира така како што се реагираше. Најголемиот товар пак би рекла дека го поднесува матичните и секако специјалистите што беа на хоспитално лекување со овие болни. Видовме многу тешки случаеви. Може да зборуваме со денови како тоа не измени сите во разбирањето на болеста, во разбирањето и сваќањето колку превенцијата изигра голема улога, значи вакцинациите стана број еден на разговор на сите медиуми, на сите социјални мрежи. Сите се потрудија да кажат што знаат за една многу важна работа во здравството и би можела до утре да ви зборувам, но сега само сакам да ви апелирам, како и што секогаш сум размислувала, дека превенцијата во здравството ја игра најголемата улога. Многу земји го сватија тоа, не само за вакцинацијата, туку и за сите болести и кардиоваскуларни и ред други заболувања. Цел свет размислува во научна смисла како да се докаже кој од работите, кои методи, кои превентивни мерки ќе спречат да се јави одредена болест, не само значи заразна, туку и било која хронична. Се издигна превентивната медицина на местото каде што и треба целиот свет да размислува во насока на превенција. Само тоа би апелирала за било која болест, значи што можеме ние да направиме, да си го зголемиме имунитетот, да ги тргнеме сите ризик фактори за точно одредена болест, а камоли за една пандемиска лепеза што се јави еден. Значи не беше тоа само самата болест, не беше тоа само морталитетот и морбидитетот од самата болест, него се јави уште милион компликации. Лепеза на болести кои што има директна корелација со короната, кои што се уште ги лекуваме и кои представува еден многу сложен и медицински предизвик, и финансиски, и било и организационен, и било каков предизвик од овој период. Мислим дека многу ставови се променија, дека почна луѓето да размислуваат што може да направат за својот имунитет, почна да се купуваат суплементи, почна повеќе да се движат во природата. Вие гледате колку активности се сменија периодот. Почна и докторите различно да ги гледаат работите и пациентите, и дури и пациентите и обичниот граѓанин бараше било каков начин да се заштити, да се ограничи, да се изолира, да се организира. Па сега тука имаше и многу разговори, знаете, давање совети по интернет и се, но ние како професионалци се потрудивме да бидеме активни и во медиумите и секаде, и
Каде и да не праша, пробувавме да ја разбудиме заспаната свест колку е битна превенцијата за здравието, затоа што вие знаете многу болести се искоренија со тие вакцини, многу болести ни се појавија и хронични и заразни периодот затоа што се внимаваше, а за жал одреден број пациенти што не успеа да стигнат до поквалитетна здравствена заштита заради пренатрупаност на капацитетите, дури и ден денеска ги лекуваме болестите и компликациите од короната. На крајот доаѓаме и до клучното нешто, а тоа е како целата ситуација влијаеше на нашата психа. Стравот и неизвестноста си го направија своето, а менталното здравје на многумина се влоши. Пандемијата како таква и кога почна, еве и кога велиме дека е завршена, не знаеме уште дали е завршена, многу е битно да знаеме дека тоа е ново настаната ситуација. Не само кај физичкото, него многу влијае и на менталното здравје. Особено кога и настанува нова настаната ситуација, кај луѓето се предизвикува анксиозност или напнатост, особено може да се појави и панични напади во однос што ќе биде понатаму. Сите ново настанати ситуации во однос на пред пандемијата и после пандемијата можат да предизвикаат исто чувство. Со тоа што кога влегуваме во пандемијата, ние прво се плашиме за нашето здравје, што е оно што ќе ни се случи. Истото е тоа и кога завршува пандемијата, затоа што нешто ни се случило тогаш. Дали ние сме го прележале, болеста, дали наши блиски ја прележале, дали сме изгубиле некого, сето тоа предизвикува последици на нашето ментално здравје. Со еден збор може да кажеме дека многу е битно и начинот на размислување и при влегување во, да речеме, пандемијата и при излегување од пандемијата. Како размислуваме, како ние можеме да се прилагодиме во однос на тоа. Дали сме способни, дали имаме некакви предзнаења што може да ни се случи или откако ќе престане пандемијата, што може да ни се случи. Фобичност е една од честите работи и при влегувањето у пандемијата и при излегувањето. При влегувањето е дали ќе се разболеме, а при излегувањето не дај Боже дали е више завршено нешто или дали ние можеме понатаму да продолжиме без болест. Многу е важно да знаеме дека добро е да се побара помош од психолог и да се поразговара доколку се видат потешкоти психички во однос на тоа како се справуваме со одредени, да речеме, ситуации. Ако видиме дека нешто почнува да ни смета во секојдневниот живот, почнува да ни смета во одредени ситуации во кои се наоѓаме, добро е да се побара психолог, затоа што можете да ни помогне у смисла како ние би можеле да се справиме со одредени ситуации. Не е дека ќе ни каже како, но ќе ни помогне самите да откриеме како би требало да се справиме со одредени ситуации и како би можеле многу полесно да излеземе од некакви ситуации, а да не го нарушиме нашето ментално здравје. Секоја подолготрајна анксиозност или секоја подолготрајен паничен напад кој не се третира со време може да настане и некое потешко пореметување, психичко пореметување. Вкупната регистрирана бројка на заразени лица со коронавирусот на глобално ниво изнесува 512 милиони. Бројката на загубени животи пак е над 6 милиони.